На ден пред локалните избори, денеска, гласат болните и изнемоштени лица, затворениците, лицата во притвор и внатрешно раселените лица. Од ДИК информираат дека сите избирачки места се отворени на време. До сега изборниот ден поминува мирно, без забележани неправилности. Денеска гласаат избирачите кои се на издржување казна затвор или се во притвор. До овој момент гласањето во казнено поправните установи теча без проблем. Во текот на денешниот ден, своето избирачко право во единствениот центар за внатрешно раселени лица ќе може да го остварат и 9 гласачи кои се водат како внатрешно раселени. Во текот на денешниот ден, избирачките одбори во Република Македонија ќе го спроведат и гласањето на лица кои се болни или немокни, или се во куќен притвор, а кои до Обштинските изборни комисии доставили известување со соодветната документација. Во своите домови, избирачкото право ќе го остварат 5025 граѓани. Од ДИК го објавја и упатството за гласање на локалните избори, со цел граѓаните подобро да се едуцираат како можат да го искористат своето право на глас. Се е подготвено за утрешните избори, а повици и апели за мирен изборен ден пристигнуваат од многу страни. Се огласи народниот правобранител, меѓути повика да се гласа мирно и достоинствено, а граѓаните да ги пријавуваат сите нерегуларности. На денот на одржувањето на првиот круг на локалните избори, канцелариите на Народниот правобранител ќе бидат отворени од 7 часот наутро, па се до 19 часот навечер, се со цел на граѓаните да им се помогне во остварувањето на заштитата на нивните права. Нерегуларностите, покрај лично во канцелариите, граѓаните ќе може да ги пријават и телефонски. Право на глас имаат 1.814.644 граѓани. Во изводите од избирачкиот список се запишани 1.735.682 гласачи. 77.000 избирачи се на привремена работа или престој во странство. 1.882 за време на изборите се на издржување казна затвор или се во притвор, а 9 гласачи се запишани како внатрешно раселени лица. Изборите ќе се спроведат на 3.480 избирачки места во 80 општини и во градот Скопје. Гласањето почнува утре во 7 часот изутрина, а како и на сите избори, ќе трае се до 19 часот. Инаку во трката по градоначалничко или советничко место учествуваат кандидати од 19 партии и коалиции, а 64 се независни кандидати предложени од групи избирачи. Вториот круг од изборите е закажан за 2 недели, односно на 29 октомври.